Мислам дека во ваква голема трагедија и загуба нема кој друг да го утеши, да го охрабри човек освен црквата. Оти никој друг и ништо друго нема што да му понуди. Што може да му понуди овој свет на родител кој што си го спуштил детето во гроб? Ако не, а и црквата нема, не прави ништо особено, под наводници, и нема што да му даде на човекот освен Христос. Ама во вакви мигови само тоа е доволно. Само Христос им е потребен да знаат дека децата им се живи, а црквата им го дава, а не им дава некаков си Бог кој што мрзоволно седи и владее на небесата, туку Бог кој што стана човек, Бог кој што умре, кој што беше погребен, кој што слезе во гробот и кој што воскресна за нас и кој што ни вети дека ќе ги остави гробовите празни и дека никој нема да остане во гробот. И ние тоа, со тоа исчекување слегуваме во нашите гробови кои што гледаат кон исток, во исчекување на исполнување на тоа ветување негово, како молња што излегува од исток и се гледа дури до запад, така ќе биде во денот на Синот човечки, мртвите ќе го слушнат гласот негов и ќе оживеат.